Evanđelje spored Jovan, 6. poglavlje. Potoa Isus otide na drugata strana od Galilejskoto jezero, odnosno Tiverijatskoto. A ponego odeše golemo mnoštvo narod, zašto gi gledaa čudata što gi praveše nad bolnite. A Isus se iskači na planinata i tamo sedeše sa negovite učenici. I nabližuvaše judejskiot praznik Pasha. Кога Исус ги подигна очите и виде дека кон него доаѓа многу народ, му рече на Филип, «От каде да купиме леп за да јадат овие?» А ова го рече за да го испита, зашто самиот знаеше што ќе направи. Филип му одговори, «Нема да имаат доволно леп за 200 денарии за да добие секој од нив помалку». Еден од неговите ученици, Андреј, братот на Симон Петар, му рече, Овде се наоѓа едно момче кое има 5 јачменови лебови и 2 риби. Но што е тоа за толкаво мноштво? А Исус рече, кажете им на луѓето да седнат. А на местото каде што беа имаше многу трева. И така, седна околу 5000 мажи на број. Тогаш Исус ги зеде лебовите, благодари и им ги раздаде на учениците, а учениците на оние што седнаа. Така и од рибите колку што сакаа. И кога се наситија, им рече на своите ученици, «Соберете ги останатите парчиња, за да не пропадне ништо». И од 5 јачменови лебови собраа и наполнија 12 кошници парчиња, што останаа од оние кои јадеа. И кога луѓето го видоа чудото што го направи, рекоа, Ово е навистина пророкот кој требаше да дојде на светот. Но Исус, штом дозна дека ќе дојдат да го земат и со сила да го направат цар, се повлече сам во гората. А приквечер учениците слегоа до езерото, се качија во кораб и испловија преко езерото кон Капернаум. А веќе беше темно и Исус уште не беше дошол кај нив. Езерото се брануваше, бидејќи дуваше силен ветер. И откако беа одвеслале околу 20 до 30 стадии, го видоа Исус како оди по езерото и се доближува кон коработ, па се исплашија. Но тој им рече, «Јас сум, не плашете се». Тогаш тие сакаа да го примат во коработ, но коработ веднаш се најде на брегот, на каде што беа тргнале. На другиот ден мноштвото кое стоеше од другата страна на езерото, кога виде дека има само еден кораб и дека Исус не беше влегол во коработ со своите ученици, а учениците сами беа тргнале, меѓутоа и други кораби пристигнаа од Тивериада близу до местото, каде што пред тоа јадеа леп, и откако Господ заблагодари. И кога мноштвото виде дека Исус го нема таму, Нито неговите ученици, тие сами влегоа во корабите и дојдоа во Капернаум, за да го бараат Исус. И штом го најдоа од другата страна на езерото, му рекоа, «Учителе, кога дојде овде?» Исус им одговори и рече, «Вистина, вистина ви велам, ме барате не затоа што видовте чуда, туку затоа што јадевте од лебовите и се наситивте. Работете не за храна што пропаѓа, туку за храна која трае за вечен живот и што ќе ви ја даде човечкиот син, зашто Бог Таткото го потврди него со свој печат. А тие му рекоа, што да правиме за да ги извршуваме Божите дела? Исус им одговори и рече, Божото дело е ова, да поверувате во оној кого тој го прати. Тогаш му рекоа, а кој е твојот знак што го правиш, за да видиме и да ти поверуваме? Што ќе направиш? Нашите татковци јадеа мана во пустината, како што е напишано, небесен леп им даде да јадат. На ова Исус им одговори, вистина, вистина ви велам. Мојсеј не ви даде леп од небото, туку мојот татко ви го дава вистинскиот леп, зашто Божиот леп е оној, кој слезе од небото и му дава живот на светот. А тие му рекоа, Господине, давај ни секогаш од овој леп.
Исус им одговори: «Јас сум лепот на животот. Кој ќе дојде кај мене нема никош да огладне, и кој верува во мене нема никош да ожедне. Но ви велам, дека вие видовте и пак не верувате. Се што ми дава мојот татко ќе дојде кај мене, и кој ќе дојде кај мене нема никош да го отфрлам, зашто не слегов од небото да ја извршувам мојата волја, туку волјата на оној кој ме прати. А волјата на оној кој ме прати е оваа, од се што ми дал да не изгубам ништо, туку да го воскреснам во последниот ден. Зашто волјата на мојот татко е секој што ќе го види синот и поверува во него да има вечен живот и јас да го воскреснам во последниот ден». Тогаш јудејците почнаа да мрморат против него, зашто рече: «Јас сум лебот што слезе од небото». И говореа: «Не е ли овој Исус синот на Јосиф, чии што татко и мајка ги познаваме? Како тој вели сега, јас слегов од небото?» Исус им одговори и рече: «Не мраморете помеѓу себе. Никој не може да дојде при мене, ако не го привлече таткото кој ме прати. И јас ќе го воскреснам во последниот ден. Зашто кај пророците е напишано: „И сите ќе бидат научени од Бог“. Секој што слушнал од таткото и се научил, доаѓа кај мене. Не дека некој го видел таткото, освен оној кој е од Бог, тој го видел таткото. Вистина, вистина ви велам, кој верува во мене има вечен живот. Јас сум лебот на животот. Вашите татковци јадеа мана во пустината и умреа, а ова е лебот што слезе од небото. И оној кој јаде од него, да не умре никогаш. Јас сум живиот леб кој слезе од небото. Тој што јаде од овој леб ќе живее вечно, а лебот што ќе го дадам јас е моето тело, што ќе го предадам за живот на светот». Тогаш јудејците почнаа да се препираат помеѓу себе и да велат: «Како може овој да не го даде своето тело да го јадеме?» Затоа Исус им рече: «Ако не го јадете телото на човечкиот син и не ја пиете неговата крв, ќе немате живот во себе. Кој го јаде моето тело и ја пие мојата крв има вечен живот и јас ќе го воскреснам во последниот ден. Зашто моето тело е вистинска храна и мојата крв е вистинско питие. Кој јаде од моето тело и пие од мојата крв, тој останува во мене и јас во него. Како што ме прати живиот татко, јас живеам преку мојот татко. Така и оној кој јаде од мене, ќе живее преку мене. Ова е лебот што слезе од небото. Кој се храни од овој леб, ќе живее вечно. А не како вашите татковци кои јадеа мана и пак умреа». Тоа го рече Исус во синагогата кога поучуваше во Капернаум. Тогаш многумина од неговите ученици кога го слушнаа тоа рекоа: «Тешки се овие зборови, кој може да ги слуша?» Но Исус, знаејќи во себе дека неговите ученици негодуваат поради тоа, ги праша: «Тоа ли ве соблазнува? А што ако го видите човечкиот син како се вознесува таму, каде што бил порано? Духот е тој кој оживува, телото не помага ништо. Зборовите што ви ги проповедам се дух и живот. Но има меѓу вас некои кои не веруваат. А Исус ги знаеш од самиот почеток оние кои не веруваат и кој е оној што ќе го предаде. И додаде: „Затоа ви реков, никој не може да дојде кај мене ако не му е даден од мојот татко“. И оттогаш многумина негови ученици отстапија и не одеа веќе со него. Тогаш Исус им рече на 12-те: „Да не сакате и вие да се одите?“ А Симон Петар му одговори: „Господи, кај кого да одиме? Само ти имаш зборови за вечен живот. И ние поверувавме и знаеме дека ти си Месија, син на живиот Бог, Божи светец“. Исус им одговори: „Зар не ве избрав јас 12 мина? Но еден од вас е ѓавол“. А тоа го зборуваше за Јуда, синот Симонов Искариот, зашто тој беше еден од 12-те кој сакаше да го предаде.